Старите специалитети и занаети се можност за промоција на Осоговијата. Природните суровини од овој регион, Стефче Доневски од Кратово ги користи веќе една деценија за производство на традиционалниот зачин кца на сол. Осоговскиот регион изобилува со ароматични билки, ноктец, мајчина душица, повечерка, кои прават еден прекрасен зачин, кој е исто тражен и на пазарите во Торино, во Фиренца, во Атина. Освен зачините, начин да се промовира регионот и традиционалните јадења. Тоа е старовремска баница. Кора сама се замеси се прво тестото, па потоа се кина тестото на мали парченца, па се сука, малце одстои, па се сука, потоа сама. И самата кора го собирам по една. Палента од Криопланка. Први пут се измутат јајцата, па се додаја јогуртот и брашното, пециво едно, сирење и озгоре сусамче. Но покрај богатата гастрономска понуда, Осоговијата нуди и богата културна историја, изворна музика и карактеристични инструменти, како гајди, тамбури и кабали. Материјалите од обично дрво ги користам за огрев, што ги сега среша сечеме, највеќе среша користам моментално. Можем и две, три да направим денеска и четири може да направам. Меѓутим, тоа е исто специфична работа, дали ќе го погодим. Освен за промоција, костовски инструментите ги прави и со друга цел. Ради културата да се задржи, да се младите повратат во оноа нашето старо минато. Не да се вратат у минатото на животот, него да се вратат инструментите да ги користат, културата да го користат и така. Првата промоција Осоговскиот регион ја имаше во Чешиново. Пробали сме од здрава храна, супер, од тука направени салати и такви работи, пробали сме многу убаво. Од компирите салата, таму од такова пиши направени со баници, паланечки, многу убаво. Инаку Осоговијата располага и со исклучително редок биодиверзитет, што е причина екологистите да бараат овој регион да се прогласи за биосферен резерват.